Наредните планови ни се да го подобриме квалитетот на практичната обука, да зголемиме бројот на компании и на училишта за реализација на практична обука. Ние почнавме 2017 со едно училиште и со една компанија, 2018 веќе бројката се зголеми. Имавме три училишта, односно четири и четири компании, за да можам сега да се пофалам дека имаме 560 компании кои учествуваат во процесот на дуално образование, како што кажав, 61, 62 училишта каде што се реализира дуалното образование. Интересот на учениците е многу голем. Добро е што се дизајнираат оние квалификации и образовни програми според потребите на бизнис заедницата. Голем дел таму каде што нема интерес, полека тие квалификации изгаснуваат. Интересно е со дуалното образование тоа што излегуваат компаниите во конкурс. И вие ако сакате да го запишете вашето дете, го отворате конкурсот и точно знаете кое училиште со која компанија има склучено договор и каде вашето дете ќе оди на практична обука.